Вчера вечер околу 19 часот и 40 минути 55 годишен гостиварец со пиштол испукал неколку куршуми кои завршиле во ѕидот пред станот на 51 годишник исто така од Гостивар. Причината е меѓусебна расправија наводно за паричен долг која кулминирала со физичка пресметка и истрели. Полицијата извршила увид, 55 годишникот е приведен и задржан во полициската станица Гостивар заради поседување оружје без дозвола. Се преземаат мерки и активности за целосно расчистување на случајот. Вчера околу 13 часот и 30 минути на улица Љуботинска во Тетово патничко возило Ауди А4 со тетовски регистарски таблици, управувано од 35 годишен жител од Лисец, удрило во 6 годишен пешак. Од удирањето детето се здобило со тешки телесни повреди, а возачот со неговото возило го пренесол во Тетовската клиничка болница. По укажаната лекарска помош, малолетното дете е пуштено дома. 50-годишен жител на гостиварска населба Питарница вчера наутро пријавил оштетување на паркирано патничко возило Ford Focus од заталкан куршум. Куршумот удрил во задниот дел од покривот. Повредени нема, а полицијата извршила увид и работи на откривање на сторителот.